Основното училиште Браќа Миладиновци во Дедебалци денеска доби нов лик. Преку реновирање на едно од 15-те училишта, кои што беа реновирани оваа година преку проектот на USAID за меѓуетничка интеграција во образованието, училиштето претходно било во катастрофални услови, додека реконструирањето опфати замена на дограма, замена на подови, училишен ходник, со што во голема мера учениците ќе имаат подобри услови за школување. Канцеларијата за воена соработка во амбасадата на САД, мојата канцеларија, Скопје, е партнер на USAID во спроведувањето на ПМИО со тоа што обезбедува средства за реновирање на избраните училишни згради. Преку Европската команда на Американската војска, EUCOM, Американскиот народ обезбедува 300.000 долари годишно како поддршка на овој важен проект и како инвестиција во иднината на Македонија. Во текот на 5-годишната историја на ПМИО, војската на САД обезбеди 1,5 милион долари за Македонија. Основна цел на оваа програма е да се интегрираат децата од различно етничко потекло преку образованието и другите активности. Фондот за пензиско инвалидско осигурување на Република Македонија ПИУМ вклучува училишта, наставници, деца и родители, локални лидери и цели заедници кои што работат на развојот на меѓуетничките односи и наградењето на основа за подобра иднина. На голема благодарност за USAID за поддршката во ваквите делови во образованието каде што ние како општина значи не можеме сами да го направиме. И мислам дека со овој проект за меѓуетничка интеграција во образованието е добре дојден во општина Могила. Ова е втор проект кој што го работиме, предходна година со ТИКА, ова година со USAID, и мислам дека и понатаму една голема благодарност до Америчка амбасада, до американскиот народ што ќе ја поддржуваат општина Могила и понатаму мислам со вакви проекти кои што се неопходни за развој на образованието во општина Могила. Едно од клучните достигнувања на проектот е тоа што сега сите основни и средни училишта во Македонија се вклучени во проектот. Со проектот се формирани околу 400 партнерства меѓу училиштата преку кои е воспоставена интеракција меѓу наставниците и учениците од училиштата со различни наставни јазици. Посебна чест и задоволство ми е да ви го представам реновираното училиште во село Дедебалци. Благодарност до владата на Соединетите Американски држави, до нивната Европска команда, до USAID, проектот за за меѓуетничка интеграција во образованието, проект во кој што сме вклучени веќе изминатите години. И исто така сакам да истакнам посебна благодарност до Општина Могила, без чија несебична помош и до градоначалникот Стево Пивковски не би можеле да ги реализираме овие проекти за подобрување на условите за учење на нашите ученици, за работа на нашите наставници. Во ова училиште учат 50 деца, од кои 20 се од турската националност. Проектот на USAID за меѓуетничка интеграција во образованието е 5-годишна иницијатива вредна 6,2 милиони долари, додека пак главен партнер на проектот е Министерството за образование и наука и неговите агенции.